Младите штипеници имаат можност да се запознаат со работата на локалната самоуправа. На овој начин ќе може нивните идеи за подобрување на општествениот живот да бидат реализирани. Тоа ќе им биде овозможено со учество на проектот Младинска активација за локална организација, кој започнува од овој месец и ќе трае една година. Имплементацијата почнува од април овој месец и ќе трае до април следната година, а клучните активности ќе се одржат во Дом на млади во месец октомври со 5-дневна работилница. Таргет група се младите во Штип, каде што ќе се обучат и ќе научат како следи процедурата за аплицирање со проект во локалната самоуправа и самите тие ќе имаат можност да направат проект кој ќе биде реализиран од страна на самиот проект. Општина Штип, Советот на млади и Домот на млади се партнери во проектот кој ќе биде реализиран од страна на Сдружение за културен и едукативен развој Кул Младина од Штип. Во Дом на млади да реализираме еден проект со кој што младите ќе ги запознаеме повеќе што значи локалната самоуправа и на кој начин тие може да ги поднесуваат иницијативите токму во локалната самоуправа. На тој начин значи ќе ги внесеме во процесот не само на запознавање да со работата на локалната самоуправа, туку и начинот на донесување на одлуки, тоест доколку тие сакаат да поднесат некаков проект и да се реализира од страна на локалната самоуправа, на кој начин тоа би можеле да го направат, а да биде во рамките на законските во рамките на законот. Најдобрата идеја која ќе биде создадена како проект и ќе биде избрана од страна на комисијата, ќе се реализира со буџет од 2500 евра. На овој начин ќе се охрабрат младите да не ги чуваат своите желби и идеи, туку да ги става на хартија за тоа што може да станат реалност, истакна Кирил Јорданов, член на Советот на млади. Финалното нешто од ова ќе биде дека сите млади ќе се имаат свој проект, односно својата идеја ќе биде преточена во проект, каде што со наша помош ќе се одбере еден. Ќе биде формирана комисија каде што ќе се одбере најдобриот проект и за тоа има финанси за да биде истиот имплементиран и млади со цел младите, сите млади на општина Штип да дознаат дека нивните иницијативи не се залудни, дека нивните идеи без разлика на тоа какви се е можно да бидат остварени. За учество во проектот може да се пријават сите млади луѓе до 29 години. Сдружението за културен и едукативен развој Кул Младина од Штип проектот го реализира со финансиска поддршка од Цивика Мобилитас.